Во Штипскиот основен суд продолжува напливот на предмети од работни спорови, каде доминираат тужби од вработени во МВР и за одбрана. Вакви тужби пристигнуваат од територија на цела држава. Веќе неколку години наназад доминираат бројки од над 1000-1500, па дури сме доаѓали близко до 2000 предмети во областа на работни спорови. Најчесто таму тужени се Министерството за одбрана, Министерството за внатрешни работи, меѓу тоа и други институции. Минатата година за Основниот суд Штип е успешна и ефикасна, бидејќи и покрај тоа што истиот кубори со кадар, кој се заминува по основно пензионирање, сепак лани биле примени 10% повеќе предмети споредбено со 2021 година, а решени 5% повеќе предмети. Сето ова е реализирано со намален капацитет на бројот на суди и судска служба. Имаме намалување во бројот на судската служба од 120 места, кои што се предвидени со систематизацијата на основен суд Штип, моментално се пополнети 72 места, вклучително и судии, по однос на судиите, систематизацијата предвидува 19 судии, а моментално основен суд Штип има 13 судии, од кои што еден е член на судскиот совет и неговата функција е умирување. Во моментов во зградата на Штипскиот основен суд постојат три судници кои се недоволни, па во тек е адаптација на една просторија во нова четврта судница, а се планира обнова и реконструкција и на одделението во градот Пробиштип. Инаку, во услови на енергетска криза, судот успеал да заштеди и до 45% електрична енергија.